Премиерот Зоран Заев со нов датум за пристигнување на вакцини во Македонија. Во недела на 7 март ќе пристигнат 3000 вакцини од Русија преку ДХЛ, а ќе ги пречека министерот за здравство Венко Филипче и рускиот амбасадор во Македонија Сергеј Александрович Базникин. Секој ден очекуваме конкретна информација кога, јас сега имам информација кога ќе стигнат првите 3000, ама како да ја кажам ако не стигнат. Во недела ги очекуваме 3000 преку ДХЛ да дојдат. Министерот се организира со амбасадорот да ги пречекат и нормално ги пуштат и тие во промет. Од 97-те остануваат веќе следната недела и после таа недела. Според премиерот во март се очекуваат 21.000 вакцини од Pfizer. До крајот на март ќе стигнат и првите количини од COVAX, помеѓу 20 до 30.000 дози. Се уште нема информации дали ќе пристигнат вакцините од Кина. Македонија го доби назад авансот за нарачаните 200.000 вакцини од Кина. Заев месец март го најави како месец за вакцинација. За сега нема најава за нови рестриктивни мерки. За евентуални други рестриктивни мерки ќе ја чекаме Комисијата за заразни болести. Веројатно тие ќе работат денеска и во текот на викендот. Петок, понеделник во 9 саат е стандардно главен координативен штаб на владата, каде што присуствува министерот за здравство, но и членовите на комисијата реферират, ние ќе ги следиме нивните препораки. Дефинитивно не би сакал да се истрчувам со било што, заради тоа што вчера ми беа презентирани графиконите, табелите што се случува и во делот на заболените. Имаме еден нов пик кој што се јавува, односно покачување. Ќе го следат веројатно и денеска и во текот на викендот, за да може да направат конечен репорт за 9 саат наутро во понеделник. Од денеска модуларната болница, која во изминатите 3 недели беше место каде се вакцинираат здравствените работници, повторно ќе ги отвори просториите за болните од ковид, на кои им е потребно болничко лекување. Откако во зградата се исполнуваат последните слободни места. Со растот на ново заразените со ковид, се зголеми и бројот на болнички лекувања на заразените. Здравствените работници вакцинацијата од денеска ја добиваат во болницата Букурешт.